Земјотресот од вчера сѐ уште ги држи во страв штипјани. Тресењето на земјата овде е ретка појава, а вчерашното удри силно и траеше подолго, што е доволна причина овдешните жители да не се мирни. Па почувствуваа ја, оти малку сум на повисоко и почнаа да се нишат зградата. Многу силно беше, беше кај син ми на гости, како што син ми на тоа, на компјутер работеше, ја на каучот седеше, маленкото внуче спиеше и снато до нас, сите се потресени. Тоа лустор така играше. Од земјотресот штипјани се исплашени, но во реална опасност кога во прашање се земјотресите, всушност се делчевци. Ако збориме и источниот регион, Валандово и горе Царево Село се проблематични. Кај Серта имате расет, ама тие земјотреси биле слични и послаби од овај, према тоа не е загроза. Штип е релативно стабилен дел. Дека ова е вака, потврда е големиот земјотрес од пред еден век, кој Делчево речиси го срамни со земјата. Тогаш земјата се тресела со силина од 7,8 степени според Рихтеровата скала. Таа е најсилниот регистриран земјотрес на тлото на Европа. Значи, среќа е што не имало многу народ. Кога би тоа било град, тога би било у тоа време проблем. Таа, значи, сега таму има еден струмски расет, паралелен овај што мине по Струма и попречено сечат. А така да, пак ќе речем, раседи има, ама тај, не дај Боже, не се активирал веќе 100 години, нема вајда и да се активира. Според експертите, земјотрес не може да се предвиди, но вчерашните и денешните потреси во Скопје, според нив, не би требало да бидат причина за паника на истокот. Сепак, за секој случај, ако земјата почне силно да се тресе, најдобра заштита е потпирање на ѕид или криење под маса.